И после 130 години, 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба, останува траен подсетник на вековните настојувања на македонецот за собствена држава, држава во која секој човек, без разлика на националната припадност, ќе може слободно и достоинствено да ги гради и покаже своите творечки и професионални квалитети. Токму во контекст на творечките и професионалните квалитети, со наградата 23 октомври се оддава највисоко признание за долгогодишни остварувања во областта на науката, културата, образованието, заштитата на државните интереси и промоција на државните приоритети. Оваа награда, што денеска ја добивме, во себе веќе го содржи и Кресненско разложкото, и Разловечкото, и Линденското, и Тиквешкото, и Охридско-Дебарското востание, но ја содржи и борбата на Миладиновци, Прличев, Мисирков, Пулевски, Чуповски, Рацин, ама и борбата на Панче Караджозов, Каваева, Закарина Велковска од Ресен, првата македонка со завршен медицински факултет во Франција пред 122 години, наградена со златен медал на Универзитетот во Нанси, Раина Алексова од Битола со диплома од фармацевскиот факултет во Лозана од јули 906 година, прва жена фармацевт на Балканот, но и борбата на Боздов, Таджер, Давчев, Васков, Кафтанджиев, Личеновски, Мартиновски, браќата Манаки, Блаже Конески, Ремзи Несими и други. Затоа, чест е да се застане пред тој пантеон на македонската меморија и да се прими ова единствено и големо признание.